Радио Илин ден Мелбурн. Вести. Македонци од целиот свет, каде и да сте, од студиото на Радио Илин ден во Македонија, слушнете ги најновите вести од татковината. Ова се темите на денот. Вонредни вести на Радио Илин ден. Црковниот проблем во легалната епархија во Австралија се продлабочува. Владиката Петар самиот си ја сече гранката каде што си седи. Не попушта и отворено застана на страна на неговиот внук отец Лјупчо Каревски. И со тоа потврди дека и самиот тој стои позади овие случувања во манастирот Свети Прохор Пчински во Донибрук, Мелбурн. Владиката Петар отворено застана против своите верни чеда и дал наредба да се изврши атак кој се случил изминатава недела во повеќе цркви на богослужба. Верниците од Донибрук и не добиле причеста, а и биле засрамени јавно и им било кажено дека се казнети. Кој е гревот на верниците од манастирот во Донибрук што се казнети? Казнети се за тоа што јавно го дале своето мислење за одбрана на своето, за одбрана на достоинството и за одбрана на светото. Дали се казнети за тоа што преку ноки ме одземен духовниот дом? Тоа што го граделе со години, сега некој им го одзел и останаа без надеж, морал и без духовен татко. Ние како медиум од Радио Илинден Мелбурн, вие пренесуваме и реакцијата на разочараните верници. Срамно и неодговорно, ова не е само нова поделба на црквата, ова е нова поделба и на заедницата. Со овие работи и со вакви постапки се уништува македонската заедница. Црква и вера се уништуваат и разочаруваат младите генерации кои се иднината на оваа македонска заедница во Австралија. Ние верниците со неверување и очај ги примаме сиве овие удари и понижувања. До крај веруваме дека дедото Петар ќе застане на наша страна, на страната на вистината, но очигледно дека ова што се случи е негово дело, а за нас голема болка. Жалиме што не се отстрани главниот виновник и жалиме што еден од виновниците били дедото Петар и жалиме што не се прифати подадената рака намаса да се реши овој проблем. Очигледно е дека работите ќе се радикализираат и ние стоиме позади оние ставови и осум барања кои ги упативме минатата недела, кога некој игра валкано и ние веќе сме спремни со што имаме докази за нечесни работи, документи, да објавиме јавно и уверени сме дека оваа битка за вистината ќе ја добиеме за брзо време, бидејќи во изминатава недела добивме огромна поддршка од сите верници, од сите цркви во Мелбурн и пошироко во Австралија. Вака верниците искоментираа за Радио Илинден Мелбурн. Почитувани македонци, вие пренесуваме и упатената порака од разочараните верници, испратена до сите македонци во Австралија, во која се вели. Почитувани браќа, наши македонци, навидум ова моментално што се случува гледа многу штетно и лошо за сите нас, македонците и за целата македонска заедница. Може би е и така, но верувајте, иако сме длабоко разочарани во душиве, сепак чувствуваме, имаме знак од Бога дека е дојдено времето, се што се збирало во овие 20 изминати години, ќе се исчисти. Веруваме во тоа, бидејќи овој пат се удри во најдуховното. Дојдено е времето македонско да победи вистина и секогаш ќе се отстрани овој наметнат црковнен проблем кој повеќе од 20 години беше труен на македонската заедница во Австралија. Борбата почна, враќање нема назад. Во наредниве денови ќе го формираме епархискиот совет на верниците во Австралија, преку кој легално ќе делуваме сите ние како верници и сите македонци, навремено ќе бидете известени за формирањето и како можете сите да бидете дел на овој совет на верници во Австралија. Со голема верба во Бога и со почитување на двете најважни институции, Македонската православна црква и Македонија. Амин. Ви слушавте вестите на Радио Илинден Мелбурн. За повеќе информации посетете ја веб-страната www.radioilinden.com.au.